12 кръвни единици беа собрани на учениците на денешната крвоударителска акција која се одржа во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Елчево. Оваа крвоударителска акција беше во склоп со годишната програма на училиштето и активностите на Обштинската организација на Црвен крст Делчево, која веќе ги собра потребните планирани крвни единици за оваа година. Хуманоста не тера да бидеме храбри и го внесува тоа огромно чувство во нашата крв. Мора да запомниме дека ништо не може да не спречи да бидеме хумани и да ја даруваме својата крв преполна со тоа чувство на хуманост. Мора да станеме свесни за светлината што имаме во себе, за да ги осветлиме и оние околу нас кои ја немаат таа светлина.